Добро вечер, почитувани гледачи, вие сте со К3, трето информативно издание за денеска. Еве ги насловите. Во Крива Паланка достојно беа представени големите христијански празници, Успение на Пресвета Богородица и денот посветен на закрилникот на градот Свети Јоаким Осоговски. Со владината подршка за набавка на нова и модерна земјоделска механизација, земјоделците од сите региони од државата извршија замена на старата механизација со нова. Владите повеќе да се ангажираат за решавање на кризата со мигрантите. Кошаркарите на Куманово со полна пареа се подготвуваат за новата сезона. За преостанатите информации бидете со нас и по рекламите, дневникот е во 20 часот. Добро вечер, трет дневник на К3. Во Крива Паланка достојно беа прославени големите христијански празници, Успение на Пресвета Богородица и денот посветен на закрилникот на градот Свети Јоаким Осоговски. И годинава кривопаланчани беа домаќини на бројни гости од земјава и странство, кои импресионирани од автентичноста и амбиенталноста на манастирскиот бисер, секоја година одново се враќаат тука по повод големиот црковно-народен собир. Известува Христина Николовска. Традиционално во предвечерието на 29. август со масовен црковно-народен собир достојно беа одбележани големите христијански празници Успение на Пресвета Богородица и денот во чест на пустиножителот Свети Јоаким Осоговски Чудотворец, чие име го носи манастирскиот комплекс од 11. век. И годинава овие денови се повод и прилика за сплотување на кривопаланчани како домаќини и број ните гости од земјава и странство, но и иселеници кои за кратко се враќаат на корените. Посетителите импресионирани од автентичноста и амбиенталноста на манастирскиот бисер, лоциран во пазувите на столетната дабовина. Секоја година одново се враќаат тука да бидат со близките и низ песна и оро и празнично расположение да запалат свеќа за здравје и да уживаат во природа. Јас доаѓам моментално од Италија, од тука сум во потекло од Крива Паланка и секоја доаѓам година. Многу ми се доаѓа, тоа е наша роден крај. И се најдеме секоја година, се организираме да дојдеме тука, се организираме за ручек или навечер јадеме тука нешто. И местото е многу пријатно, прекрасно е, можам да кажам дека е многу прекрасно, дека вакви објекти, вакви туристички места, манастирски места се многу, многу корисни. Од сите аспекти, за градот, како промоција на градот, како промоција на наш граѓаните во Крива Паланка и многу сум задоволен, навистина. Ви од Скопје. Дали секоја година доаѓа? Трета година поред. И како ви се допаѓа? Супер, екстра. Зашто најмногу доаѓате? Од верски причини, за дружење? Па, од верски, од дружење. Како ви се допаѓа амбиентот, климата? Супер, убаво Скопје. Иначе од село Градец сме и таму имаме куќа татковина ние. Добре. Многу ни е убаво. Како го поминувате времето? Супер го поминуваме. Иначе овој собор ни е бил таму исто во Градец. Јаќим Осоговски бил таму најпрво. Испосницата од тоа место ние потичуваме и сега е дојден тука кој не знам која година е овде преселен, нели? И така, и таму одиме да палиме свеќа и тука. Не сме прва година, многу одамна сам. Јас сам 70 години, многу одамна си доаѓаме на овај собор. Секоја година? Секоја година, поштуваме си го. И така. Доаѓате на 28 или на 20? Да, на 28. Добро, и како ви се допаѓа собор? Многу убаво. Поминуваме се, ве порано си дојдоме за да... Дон си еден, ноќ е ноќ. Бројни се и посетителите од соседна Србија и Бугарија, кои доаѓаат по препорака на нивни познаници од кои слушнале за духовниот рај на овој Божји храм. Од Софија сме и предходната година бевме тука. Прекрасно и се радувам што секоја година станува подобро и повеќе луѓе доаѓаат овде и од Бугарија. Тука е како остров на спокојството. Се полниме со енергија и се опуштаме. Убаво е. Love, I love,
Го сакам манастирот и ја сакам Крива Паланка. Ова е голем празник и со душа ја чекам прославата. Вечерва ќе има многу луѓе. Од може дигам преку Паланка доведемо тука секој годин. И како го поминувате времето? Па добро е. На 28-ми доаѓате? Да, да. Доаѓамо. Ово време и се враќамо назад. Околу 8-9 сега се враќамо назад. Ние супер, ние добро, ние се. Јас сум од Кратово. Не сум од тука, скоро речи се секоја година доаѓаме од тука. Местото е прекрасно, со луѓе да се извидиме, со пријатели. Па порано дури одев на работа доаѓав почесто со колегите тука од Крива Паланка, има колеги. Сега сум пензионер, 92 години, па доаѓам само на овој ден, така речи се овие последните две години. Во духот на христијанската вера, традиционално верниците имаа можност да ја демонстрираат својата хуманост на дело на крводарителската акција во еден од манастирските објекти. Сега за сега акцијата се одвива прилично добро и рачуваме до крајот на до 19 часот дека ќе имамо добар одзив на крводители. Секоја година се одржава во истиот објект и така да имамо увек имамо добро број на крводарители. Десети цилјади верници од земјава и од странство викендов се собраа во манастирскиот комплекс Свети Јоаким Осоговски во чест на патрониот празник на Осоговскиот светец кој се прославува денеска. Овој општински и верски празник беше одбележан со повеќе манифестации. Заштитникот на градот и десетвековното обстојување на Осоговскиот манастир секоја година привлекува огромен број гости кои му даваат почит на Осоговскиот чудотворец и присуствуваат на верската и општинска слава. Илјадници кумановци и ова лето секојдневно се рекреираат и одмораат под густите врбови сенки во комплексот на Кумановската бања. Некои доаѓаат и да се наполнат од минералната вода која што е надалеку прочуена по своите благопријатни дејства, но бањата во Проевце и ова лето беше оставена на пропаѓање. Повеќе од 5 години комплексот е препуштен сам на себе откако последниот концесионер Аде Бисерка замена во стечај. Еве ја сликата од таму на Габриела Димковиќ. Водата од Кумановската бања благотворно влијае на системот за варање, но и на нервниот систем, велат бројните граѓани кои со години полнат шишиња со вода од јавните чешми. Одмор и тишина од секојдневната градска врева, овде наоѓаат и посетители не само од Куманово, туку и од други делови од државата кои дошле со надеж дека може би бањата повторно е отворена. Штета е, велат тие, што не можеме да ги користиме овие благодети од природата, но во недостиг на бањски третман и самото мијење под јавните чешми е добре дојдено. Кумановската бања и ова лето остана нереновирана и запуштена, и со бројни мини допони околу неа, а никој не го одржува ни просторот околу јавните чешми. Дојде инспекција, вика, зашто га чистите, некој га платија. Така? На Ѓурѓовден дан. И сака да казни зашто чистимо за болни луѓе овој. Срамота да не га отвори. Абе, добра е бања овдека, само што се затвори, не, тој не валя. Овде увир се бањот, не е баш, али добра си е вода. За очи, за едно друго. Ја од опаја сам населен овдека. Али сваку годину доваѓам овде, пиемо воду, тој се миемо. Место не е како треба. Ништо не е, не намешто да се направи тука, све е покварен, како да кажа. Да, се пропаѓа. Наместо да се иде напред, еден корак што викав напред, три назад. Слава се кои се, мислам се заинтересират овие по кои се надлежни за оваа работа. Слабо се интересират. Кад нема, одма дојдемо што да оде. Добра е вода оде. Треба ли овој комплекс да се направи, да се уреди според вас? Па како да не, аре кој да Последен концесионер на бањата беше акционерско друштво Бисерка од Куманово и откако фирмата замина во стечај, бањата беше оставена на забот на времето и полека пропаѓа. Заедно со бањата пропаѓа и банскиот пансион на некогашниот хотел Куба, исто така претворен во депонија и ѓубре. Се вкупно со комплексот повеќе од 5 години никој не стопанисува, иако минатата година имаше најави за влегување на нови инвеститори кои треба да изградат модерен спа центар. Тоа се уште не се случи. Инаку, според лабораториски анализи, водата во Проевце помага за лекување на разни болести, а со сличен минералошки состав единствено е бањата во Карлови Вари во Чешка. Фотоклуб Куманово трета година поред организира бесплатна фотошкола. Уписите започнуваат на 1 септември, а фотошколата ќе трне на 15 септември. Ќе има теорија, пракса и совладување на фотошоп.
I ova godina Fotoklub od Kumanova organizira besplatan kurs po umetnička fotografija za site ljubitelji na ovaj vid umetnost. Preku teorije i praksa, učesnicite ke naučat za istorijata na fotografijata, analogna fotografija, laboratorija, kompozicija, likovni elementi, tehnika, digitalna fotografija i za neizina obravotka. Zainteresiranosta dosega beše na zavidno nivo, a beja prisutni kursisti, reči si od site возрасти. Site koji se ljubitelji na fotografija možat da dojedat, da naučat ili da se da usavršat. Predavači ke vidat renomirani členovi koji mi natada godina osvojuje nagradi na republičko kako i na međunarodno nivo. Vo momentu ti imame zapišeno okolo desetina novi členovi koji ga se pridružat na fotoškolata koja počnuva od 15. septември, a vo momentu upisite oficijalno započnuvat od 1. septември, no već imame prijavljeni kandidati, se razbira interesot je mnogo golem ova godina i očekujeme da bide sve pogolem i vo narednite godini. Vo momentot nemame ograničuvanje isto tako i vo godinite na членовите. По завршување на курсот сите учесници ќе добијат дипломи и ќе имаат можност да ги изложат своите фотографии на клубската изложба. Петровски вели дека е презадоволен. За мене искуството беше многу убаво. Во почеток не знаев за школата, јас малку каснав со часовите, подоцна се запишав, но во моментот може да се представам како еден од најновите членови во фотоклубот, а фотошколата овогодишната фотошкола заврши со Малинскиот фотофестивал. Исто така очекуваме и ова што ќе започне сега од 15 септември, исто така да заврши со наредниот Малински фестивал. Марина Крстич, фотограф од Фотоклуб Куманово, неодамна освои две награди на меѓународна изложба на фотографија во Србија, на која што учествува повеќе од 300 фотографи од 60 земји од светот. Исто така, клубот ќе биде организатор на изложба на фотографија насловена како Куманово и Кумановци, на која ќе можат да учествуваат сите љубители на уметничка фотографија. Со оваа изложба клубот ќе почне да прави архив на фотографии кои што го отсликуваат Куманово и неговите граѓани во тековната година. На последната седница на Советот на Обштината беше изгласана одлука со која спомен куќата на Карпош се дава на користење на Музеј Куманово. Отаму информираа дека е изготвен проект за реновирање на споменикот, издвоени се средства од страна на Министерството и од следната година ќе почне негова реализација. Инаку куќата на Кумановскиот народен херој Христијан Тодоровски Карпош, што се наоѓа на истоимената улица во Куманово, е и споменик на културата, заштитен со закон од 1976 година. Со одлука на Обштинскиот совет, спомен куќата на народниот херој Христијан Тодоровски Карпош во Куманово е предадена на користење на Музејот Куманово. Во овој споменик е сместена постојана историска поставка од НОП и истата содржи разни документи, оружје, фотографии и други експонати од овој период. Со проектот кој е изготвен и предаден во Министерството, според програмата наредната година, куќата ќе биде реновирана и адаптирана за посетители. Од музеот веруваат дека овој историски споменик на културата повторно ќе ги отвори вратите за учениците, граѓаните, за делегација сите гостите кои доаѓаат во посета на градот. Спомен куќата на Христијан Тодоровски Карпош е доделена на Национална установа Музеј Куманово, која што веќе изготвен проект со елаборат, која што наредната 2016 година е влезена во програмата на Министерството за култура на Република Македонија и истата ќе биде реновирана, ќе биде презентирана внатре нова поставка, значи ќе ја реновираме и ќе ја приспособиме за натамошна презентација. Па мислам дека би требало да биде добро прифатен, бидејќи како што работеше и оваа година Министерството за култура, доста спомен куќи, спомен обележија низ целава држава беа обновени, конзервирани, реконструирани, така да стасавме ние на ред 2016 година, смена програм, се надевам дека на општо задоволство пред се на кумановците, ќе имаме нешто конзервирано, нешто реставрирано и нешто обновено и кај нас. Куќата на Карпош е споменик на културата заштитен со закон од 1976 година. Денеска таа е видно оштетена од графити нанесени со спреј обрасната во трева и ѓубре. Со нејзина деконструкција се очекува да се врати некогашниот сјај и да стане уреден музеј кој ќе сведочи за настаните од најголемата војна во историјата на човештвото. Во изминативе два дена имаше неколку пожари во Куманово и Кумановско, информираат од Регионалниот центар за управување со кризи. Кај Стара Кланица интервенирано е на запален смет завчера. Истиот ден во село Градиште и на наплатната рамба кај автопатот гореше сува трева, а во населба Карпош е интервенирано со едно возило и тројца пожарникари. На Никулски и на Пчински пат пожарите на сува трева и стрништа се изгаснати. Американски гигант за производство на автомобилски делови влегува во Македонија. Компанијата која веќе донела одлука за инвестирање ќе биде сместена во Струмичкиот регион и планира да отвори 1500 нови работни места, најави премиерот Никола Груевски при посетата на Струмица.
Владата е во финални преговори, изјави премиерот Никола Груевски по посетата на индустријската зона во Струмичко Василево. Инвестицијата е вредна 20 милиони евра и ќе овозможи дополнително заживување на овој крај. Можам да кажам дека сме во финална фаза на преговори со меѓународната глобална компанија со седиште во Америка за производство на автоделови за инвестирање токму во тире за Струмица и отварање на нови околу 1500 работни места. Представници на компанијата досега неколку пати беа во посета на земјата. Имаат интерна одлука на ниво на дивизија. Се очекува уште на ниво на холдинг да биде потврдена нивната одлука. Доколку се одвива во најдобар ред, очекуваме до крајот, најдосна до декември, да ја објават инвестицијата и да кажат кога точно ќе започне градбата, рече премиерот Никола Груевски по посетата на индустријската зона во општина Василево. За Струмица ќе бидат одвоени околу 3 милиони евра средства од програмата за рурален развој на владата, кои ќе бидат инвестирани во проекти за подобрување на животот во тој регион, додаде Груевски. При посетата на Струмица, премиерот информираше и дека за 10 месеци на местото на старата зграда на полициската станица во Струмица ќе биде изграден нов модерен објект во кој ќе бидат сместени подрачни единици на повеќе институции. Проектот е вреден 1,1 милион евра, средства обезбедени од буџетот на државата. Министерот за одбрана Зоран Јолевски, амбасадорот на САД во Република Македонија Джес Бејли, началникот на генералштабот на АРМ, генерал подполковник Методија Величковски и командантот на Здружената оперативна команда на АРМ, бригаден генерал Васко Ѓурчиновски, во понеделник на армискиот полигон Криволак ќе ја посетат билатералната воена вежба Operation Phalanx Macedonia, информираат од АРМ. На вежбата Operation Phalanx Macedonia, која започна во петокот, а ќе трае до 6 септември, учествуваат припадници на декларираната чета на воена полиција и припадници на воената полиција на армијата на САД. На вежбата ќе биде изведена работа на контролна точка, справување со толпа, борба со урбана средина, патролирање, како и основно и напредно гаѓање со автоматска пушка М4, која е во вооружување на армијата на САД. Вежбата и заедничката обука помеѓу припадниците на АРМ и армијата на САД представува континуитет на одличната соработка помеѓу двете армии, но и можност за подигнување на нивото на интероперабилност и оперативна способност на декларираната чета на воената полиција, чие оценување ќе се спроведе во наредниот период, велат од АРМ. Истиот ден министерот Јолевски заедно со Величковски и Ѓурчиновски ќе ги посетат припадниците на АРМ, кои се ангажирани за асистенција на граничната полиција на јужната граница на Република Македонија со Република Грција. Министерот Јолевски и началникот Величковски ќе бидат запознаени со состојбата на теренот, ангажирањето на припадниците на АРМ, соработката и координацијата со останатите надлежни институции и локалната самоуправа, како и со практичното извршување на задачите за спречување на илегален премин на граничната линија со Република Грција од страна на мигрантите, истакнуваат од АРМ. Со владината подршка за набавка на нова и модерна земјоделска механизација, земјоделците од сите региони од државата извршија замена на старата механизација со нова и многу пофункционална. За сите нив ова владина подршка во висина од 50% од вкупната сума на механизацијата представува многу важна подршка, без која не би можеле да купат нова механизација. Сега со оваа подршка, со новите трактори и новата приклучна механизација, земјоделското производство од државата се доближува до современите земјоделски стопанства во останатите поразвиени држави. Изминатиот период, владата за оваа намена им финансираше на земјоделците околу 10 милиони евра, со кои по принципот 50-50 беа набавени 7800 земјоделски машини, од кои 1570 трактори и 6230 парчиња приклучна механизација. Во насока на продолжување на континуитетот на овој вид финансиска подршка, преку Агенцијата за финансиска подршка, денови завршува новиот повик, на кој за набавка на нова земјоделска механизација можат да аплицираат земјоделците кои располагаат со минимум 1,5 хектар житни или индустријски култури, маслодени фуражни култури или минимум 5 декари тутун. Владите повеќе да се ангажираат за решавање на кризата со мигрантите. ИСИ стигна на 20 километри од Турција. Турција и САД ќе почнат големи воздушни напади. Бурата Ерика однесе 20 животи во Доминика. Следуваат вестите од светот.
Генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун изјави дека е шокиран и изрази жалење поради смртта на мигрантите во Австрија и во Средоземното море. Тој апелираше до владите да вложат поголеми напори за решавање на мигрантската криза во Европа. Бан ги пофали лидерите и заедниците кои превземаат акција за решавање и прием на се поголем број бегалци, но додаде дека е потребно да се направи многу повеќе. Во меѓувреме Белата куќа соопшти дека мигрантската криза во Европа покажала дека Блискиот исток има влијание и надвор од регионот. Портпаролот на Белата куќа Џош Ернест изјави дека Европа треба да се справи со трговците со луѓе кои ги експлоатираат мигрантите и да ги заштитат човековите права на бегалците. Реакцијата на Бан и на Белата куќа уследија по информациите за нови трагедии на копно и на море, при што за 48 часа загинаа над 270 луѓе, а нивниот број од почетокот на годината изнесува 2400. Откако го освои градот Харбал во северна Сирија, исламската држава ја зацврсти обсадата на бунтовничкиот град Мари. Терористичката група заседе нови територии од сириските бунтовници кои се поддржани од САД, напредувајќи кон областа од која Турција и САД планираа да почнат нов фронт против групата. Жестоките напади на ИСИС врз бунтовниците од Слободна сириска армија почнале во текот на ноќта, а екстремистите го обколиле овој град на само 20 километри од границата со Турција. Борбите почнаа во текот на ноќта и бунтовниците мораа да се повлечат, рекол еден од бунтовничките команданти. Борците на ИСИС беа многу повеќе од нас, има доволно оружје за да победат. Тие исто така беа и подобро организирани од нас. Сириската обсерваторија за човекови права со седиште во Лондон, која го следи развојот на борбите, соопшти дека ИСИС освоила 5 села, меѓу кои и 2 во близина на турската граница. Сега, кога исламската држава се избори за нови територии во северна Сирија, се поверојатно е дека Турција и САД заедно ќе отворат нов фронт против екстремистичката група. Најмалку 20 лица загинаа, десетици се водат како исчезнати во налетот на тропската бура Ерика, која што го погоди островот Доминика, на истокот на Карибите, соопштија официјални лица. Премиерот на Доминика, Рузвелт Скерит, изјави дека се уништени стотини куќи, мостови и патишта. Скерит изјави дека бурата предизвикала поплави и лизгање на земјиштето и дека оваа временска непогода ја вратила земјата 20 години наназад, пренесува BBC. Како што објавуваат светските медиуми, најмалку 31 лице се водат како исчезнати на овој остров со 72.000 жители. Бурата Ерика пред два дена погоди делови на Доминиканската република, чии власти прогласија највисок степен на опасност црвен аларм. На Флорида, каде Ерика се очекувало понеделник, веќе ја прогласена вонредна ситуација. Ерика предаја погоди Доминика, во Порто Рико остави без струја 150.000 луѓе, но не направи поголема материјална штета. Кошаркарите на Куманово со полна пареа се подготвуваат за новата сезона во салата на средното училиште Перо Наков. Костурот на екипата е речиси формиран, а дали во наредниот период ќе пристигне можеби најголемото засилување Радетич, побаравме мислење од спортскиот директор Младен Давидович. Во изминатите денови дел од медиумите објавија дека како Куманово го ангажирало Радетич од Црвена Ѕвезда. Според Давидович, точно е дека тоа е желба на Куманово, но се уште нема конечен договор. Давидовиќ, изминатите денови во комуновската јавност многу се спекулираше околу новото засилување во екипата на Куманово, Радетич од Црвена Ѕвезда. Некои велат дошел во Куманово, некои велат преговорите се во тек. Еве од прва рака да ни кажеш до каде е таа цела работа. На вистина бевме во преговори со Радетич и уште сум во преговори, значи овие наши преговори продолжуваат, бидејќи тој ни даде два дена да се изјасни поради некои семени причини и евентуално денеска до крајот на денот или утре пред пладне мислам дека ќе ни го соопшти конечниот одговор. При крај сме со преговори, но не значи дека тоа е завршена работа, тој има неколку понуди од поголеми клубови како што е Куманово со поголем буџет, но неговата желба да дојде во Куманово да игра Еврокуп, запознаење со целата атмосфера, со публиката, со градот дека е кошаркарски, но сепак и зависи до неговиот менаџер кој пред некој сад ми сопшти дека ќе имало разговори со Левски, така да дутре ќе знаеме целата приказка. Добро, доколку се случи да се ангажира Радетич во екипата на Куманово, може да не кажете каков тип на кошаркар се работи и што би тоа значило за Куманово? Па,
Radetić je igrač koji igra na pozicija 4, to ima dobro košarkarsko pedigre. To je, ima škola na FMP, od Crvena zvijezda i Gokeja. Poslednja godina igraše za OKK Beograd, koji imaše prosek od 17 poena i na visljena je ovo zreli godini, 27, baš košarkarski, kada što može da dade golem doprinos na naš tim. Toki igra na pozicija 4 zajedno sa našoj reprezentative Cijanevski. Na pozicija 5 se Luković i Bjelić, što znači ta je visoka ta linija na naš tim. Ono što je isto mnogo važno, kako ih izvršujete po topki, gdje je predstavljena novata sezona i u koliko etapi ki se vrši to? Na prvim igrame sa domašnji ekipi, su ekipata na pes na 4. septembri, potom imamo zakaženo podgotve natpravar sa rabotnički na gostinski teren nekada okolo 8. septembri, zaminuvame vo Samoko, Rilski imamo ponuda, datum od ušte ne nije sopšten, ali to će bide 12. i 13. Najverovatno ima nekoliko natprevari zakaženo vo Belgrad, точните надпревари не се познати, но мислам дека ќе бидат околу 4 надпревари во Белград, каде што на крај ќе игра Суперкуп на 26 и 27 септември, недела пред првенството, заедно со МЗТ, Кожув и Работнички, односно финалисти на Купот и финалистите на првенството, заедно ќе направиме турнир во Охрид, каде nova godina se narekova Superkup na Makedoniji. I posljednoto prašenje, do kada se podotovkite okolo neophodnoto renoviranje na salata, za da može da igramo vo FIBA Kupot? Znači, vo vtornik beše delegatot, FIMIN delegat kaj nas vo posjeta, kada što ni beše sopšteno deka treba da napravime neko izmeni, o tip nas oblikovalni, sudijski soblikovalni i средување на службениот блес. Мислам дека тоа е изводливо од наша страна. Мислам дека има нешто преземено во врска со фирми кои тоа би го направиле. За започнување не го знам точно датум, тоа зависи од директора на спортската сала, т.е. нашиот председник. Како и да е, наредната сезона Куманово е подготвено да се бори за што повисок пласман, а за таа цел екипата ќе даде се од себе тоа да биде остварено. Младите верни на фудбалската традиција годинава ќе треба да го обелат спортскиот образ на општина Крива Паланка. Додека поискусните своите вештини ги усовршуваат во другите клубови, фудбалската чест на Крива Паланка и следната надпреварувачка кампања ќе ја бранат младите надежи од локалниот премиер. И додека траеше распустот, 41 дечиња трипати во седмицата вредно тренира во пресрет на настапите во регионалната фудбалска лига. Првиот човек на клубот ги пофали за залагањата и им посака успех. А ние ќе учествуваме со пионери 2000-2001 и помлади пионери 2001 па нагоре. Па подготовките течат одлично, имаме три пати неделно тренинзи, извлечените се паровите за наредната сезона. Прво гостуваме во Куманово, дечките се расположени. Прв надпревар е на купот на 2 или 3 септември, ќе видиме, овде играме со Кочани. А првенството започнува 12 или 13 септември како гости во Куманово. И младите фудбалери се надеваат дека ќе ги оправдаат очекувањата како во лигата, така и во куп над преорувањето. Собирате искуство или може би да се замешате меѓу подборите? Да собереме пред се искуство. Како интересно или напорно? Интересно? Не. Не е тешко, значи? Да, не е тешко. Имали квалитетни соиграчи? Да. Заедно со настапите на младите надежи можеме да се пофалиме и со друго надпреварување. Љубителите на спортот и оваа сезона ќе можат да навиваат за својот миленик во меѓуопштинската фудбалска лига. Најдобриот македонски пливачки маратонец Евгений Попацев е победник на 29-то издание на Охридскиот пливачки маратон. Тој патеката долга 30 км ја мина за време од 5 часа 39 минути и 42 секунди. Евгений Попацев ја оствари првата победа на еден македонец на овој маратон, за што заслужено го добило воровиот венец од покровителот на трката, председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Пресречен сум, ова е мојот најубав момент во кариерата. Навистина беше тешко, но успеав да победам на маратонот пред мојата публика, изјави Попацев. На второто место е аргентинецот Дамијан Блом, а третето ми Стефановски.
Во женска конкуренција победија Личе Франко од Италија. Со оваа победа најдобриот македонски маратонец ја зазеде водечката позиција во генералниот пласман со 38 бода на Гран При серијата на отворени води на меѓународната пливачка федерација. Се разбира ФИНА ке треба да ги официализира овие резултати за пласманот во вкупниот поредок да биде валиден. По незаборавната сезона во која освои Лигата на шампионите, Кире Лазаров стартуваше со трофе и во новата надпреварувачка сезона, откако доцна синоќа со преубедливи 36-21 ја совлада екипата на Гранолиерс во каталонскиот суперкуп. Гранолиерс имаше сили да му парира на големиот фаворит само во првите десетина минути од средбата во кој имаше почетно водство од 3-0 и 5-4 на продолжение, не успеа во ниту еден момент да се носи со расположениот противник, кој си обезбеди водство од 3 гола разлика до полувремето, 17-14. До крајот на надпреварот, ракометарите на Чави Паскал постигнаа 19, а примија само 7 голови, со што сосема очекувано стигнаа до првиот трофеј во новата сезона, во која амбициите не се ништо помале од изминатите неколку години. Најефикасни играчи во редовите на Барса беа Рутенка и Томас, кои постигнаа по 6, односно 5 голови, додека нашиот Кире Лазаров имаше неочекувано скромна партија, на која само еднаш се запеша во листата на стрелците. Шпанскиот вестник El País пишува дека УЕФА покренала истрага во врска со возвратниот меч во плейофот за пласман во Лигата на шампионите меѓу Динамо Загреб и Скендербек. Според истиот извор, Федербет, сојуз на највлијателните европски облажувалници, регистрирал невообичаено многу уплати дека албанскиот шампион ке прими уште еден гол и тоа веднаш по погодокот на Таравел, со кој Динамо стигна до предност од 3-1. Коефициентот дека Скендербек ке прими гол 2 минути пред Судани да погоди за 4-1 изнесувал само 1,2, додека според Федербет тој требало изнесува не помалку од 2,5. Голот на Судани на облажувачите ширум Европа им донел заработка помеѓу 5 и 10 милиони евра. Рафаел Надал дефинитивно не може да помине преку контроверзите кои ги предизвика неговиот помлад колега Ник Кириос. Тоа го докаже и со фактот што одбил да игра дабл со австралијецот на хуманитарен меч, организиран од фондацијата на Джон Мекинро во Њујорк. Првично шпанецот требал да игра заедно со Кириос во меч во двојки, но откако го одбил тоа, одиграл сингл меч против Лейтон Хјут, јавуваат американските медиуми. Австралијецот предизвика скандал на турнирот во Монтреал, откако за време на мечот со Вавринка упати навредливи зборови поврзани со Дона Векич. Надал јавно коментираше дека такви работи не смеат да се случуваат во тенисот и дека однесувањето на Кириос е неприфатливо. Времето во Македонија денеска сончево и топло. За време на продолжениот празничен викенд и во почетокот на наредната недела, нашето подрачје ќе биде под влијание на топла и стабилна воздушна маса, која ќе услови претежно сончево, суво и топло време. Метео. Тоа беше се што подготвивме за третиот дневник, почитувани гледачи. Пријатна вечер.